За бадниковите поворки, за традицијата, за обичаите, за убавината која што ја пренесуваме на се поголем број од помладата генерација. Со Марија Саздева разговараме о продолжение. Добро утро, официјално среќна нова да си посакаме, да сте ми живи и здрави. Расположени со насмевка и понатаму да не ја менувате, како се вели, ни по точка разно, да. И да ни пренесувате убава енергија, пред се ова е ваша традиција како организација, а многу убаво чувство за нас, кои што сме дел од истата. Добро утро, среќна нова година на сите наши гледачи, тебе драга Јована, на целиот тим на Македонската телевизија. Посакувам во новата година да бидеме фокусирани на она што ни е важно и да делуваме во правец на исполнување на она што ни е важно. Многу често знаеме да кажеме дека семејството ни е толку многу важно, семејните вредности. На крајот од секој ден да се запрашаме нели што во тој правец навистина правиме, зборувам како лична одговорност на секој од нас. А што се однесува за Сдруженијето Бадникови поворки, како што рече, вие правиме сите заедно, дефинитивно, затоа што станува збор за едно сенародно здружување во името на прославата на еден од најсветлите празници, Христовото раѓање. Со Бадник го најавуваме, на Божик го прославуваме и навистина тоа излезе многу одамна од рамките на само едно здружение кое што ја возобнови древна традиција на прослава на Бадник и Божик на христијански начин, на побожен начин. Излезе многу одамна од рамките на она на што се очекуваше со кое што почна. И тоа е добро, тоа е одлично. Годинава рекордни 80 општини се приклучуваат. Ќе ве прашам директно, која е магијата која што ја носи за луѓе кои што не биле дел, а сепак да сакаат да се приклучат? Па мислам дека еве и ти си била учесник на Бадниковите поворки многу пати. Била, да, со децата. Ако ја забележиме насмевката на нивните лица, светлината на секое лице, значи сме имале секакви Бадникови поворки од аспект на најразлични временски услови, а никој не бил спречен да ја почувствува топлината околу срцето, радоста која што ја носи ова заедничарење во името на Христа. Едноставно не можеш да пееш Христос се роди или О Дево Мајко Владичице спаси ги христијаните, а еве додека ова го зборуваме да не те облее некоја топлина и чувство дека навистина сме на вистинскиот пат, додека не го исклучиме Бога од нашите срца и понатаму има смисла целото ова славење. Марија, интересно е тоа што велиш да сум била, тоа некако го чувствуваме тука наше во Скопје, еве ќе го земам мојот град, наше и наша традиција и следствено се очекува да бидеме дел. Но што е со диаспората? Диаспората се вклучува. Значи, навистина е на магија која што ги прошири границите. Да, особено активна македонската диаспора оваа година и веќе ни пишуваат и многу пораки за вклучување на уште повеќе земји во годините во кои што следуваат. Па таа носталгија кон дома и кон нашето, да го сочуваме навистина, е се потешко во ова време на преплавеност од изобилие на се, да го сочуваме она што е исконски наше и свето, и секој кој што малку повеќе размислува нели за суштината, за што е тоа што на крајот ќе им оставиме на нашите деца и на идните генерации, тогаш што е овој ден, затоа што е еден ден во годината, не можеме нели да кажеме добра, ќе прескокнам па некој следен пат. Следен пат е за година дена подоцна. Затоа, онака сесредно ги повикуваме сите на 6 јануари во својот град, во своето населено место, секаде каде што се организирани Бадникови поворки, а и таму каде што не се и уште не се пријавиле, значи не е неопходно, не знам каква формалност, излегуваме во централното градско или селско подрачје на сред село, група деца, семејства собрани, да се отпее песната, да си посакаме светлина во пресрет на Христовото раѓање. Тој ден е посебно магичен, ќе започне и со Коледе леде и со од рано наутро со песната од дечињата кои што собрал во врекичките за потоа да продолжи денот, но ајде да стигнеме ние до 6. Какви хуманитарни активности имате по пат овие денови?
Овие денови, бидејќи ги спомнавме, нели, останатите градови и општини, таму како баш онака како мали пчелички организатори со групи деца, значи, еве замислете 2 јануари во Скопје колку е, нели, побавно, во останатите градови уште, нели, поспоро се одвива, а веќе денеска има толку многу работилници низ различните градови и населени места, се подготвуваат божикни ѕвездички, значи таму си останува таа традиција на рачна изработка на божикни ѕвезди, додека во Скопје оваа година обезбедивме не ја земав со мене божикната ѕвезда, остана надвор, за да ја покажам, значи, еден специјален механизам за сето тоа да можат пред музеот на град Скопје во неколку секунди сите деца кои што ја нема, ја носам со мене во таштата. Ќе ги замолам колегите кој може да ми ја донесе ѕвездата, еве ги тука. Потоа кога работите со љубов, кога имате толку голема поддршка од колегите, она што сакаме како фокус да го ставиме и тој символ кој што ја има трајната Божикина ѕвезда, трајната велам, затоа што секој дете потоа си ја носи дома. Да. Сега баш затоа, сега ќе ни ја донесат колегите, значи таму, таму е во ташната, затоа што ми рекоа оставете ташната, заборави да ја понесам. Многу сме организирани во Македонска телевизија, од пречек до студио, така што да. Прекрасни, немам зборови. Благодарам, да. Сакаме да остане трајно во домовите, затоа е направен, велам, тој механизам, за да може да се спакува и да си остане за следните генерации. Знаете, кога ќе пронајдеме некое лампионче, нешто што останало, па кога им кажуваме на нашите деца и дај Боже, нели, и внуци, кога ќе им кажеме, еве видете, кога јас бев мала. Се надеваме дека нема да остане на тоа кога јас бев мала и дека ова ќе остане така за секогаш. Еве овде. Колку е убаво спакувана. Да, спакувана и следете го сега механизмот, значи зборуваме за ѕвездата со 8 крака, која што е. Вие можете да купите вакви ѕвезди низ сите продажни објекти, но не е символот на Витлеемската ѕвезда. Да. Значи ова е она кое што е символот на Витлеемската ѕвезда и овде има магнетче и само се спојува и таму си имаат децата ќе добијат и по едно. Да, стапче за да можат да можат повисоко да ја кренат и да и после бадниковата поворка си се пакува. Овде ако некој не ја знае песничката, не е никаков проблем. Назад еве го и текстот на песната. Сето тоа со поддршка на Министерството за култура и град Скопје, за да остане ова навистина трајна вредност, да потсеќа на топлината, на радоста во текот на целата година. И имаме подарок, уште еден оваа година за сите кои што ќе дојдат во Скопје. Тоа сакав и да прашам. Да, подарокот? Подарокот е уметнички магнет, изработен од познатиот уметник Драган Китановски Драш, кој што ќе биде поделен пред почетокот на главната манифестација во Скопје, значи некаде од 11:30 до 15 минути до 12 часот ќе ги делиме и божикните ѕвезди и уметничкиот магнет кој што е направен со дечиња и со божикна пештера за да им стои во текот на целата година. Секоја чест до Драш. Можеме тука да го поздравиме со оглед на тоа дека извонредни мурали направи низ, ќе кажеме, срцето на градот во Дебармало. Нека продолжи во својата мисија, визија. Еве сега сами најавивте, ете ми ме покренавте да кажам дека имаме поднесено барање со надеж дека ќе можеме божикната пештера на еден уметнички начин, ете Драш да ја имаме и во централното градско подрачје за следната година. Во исчекување на такво нешто. Хуманитарните активности. Да, за хуманитарните активности, го заокружиме тука, разговор. Добро. Ова е период кога интензивно ги посетуваме домовите за стари лица, домовите за деца без родители, изгрижувачките семејства, тоа е хуманитарниот дел, она што е да ја разбудиме радоста во секое срце, ова се сега мобилни акции на млади музичари низ целото подрачје, претежно на град Скопје ќе можете да ги забележите овие флешмобовите, овие денови со божикните песни на секаде. И она зашто ни е многу важно да остане време е сите да ги поканиме на 6 јануари во својот град, во своето населено место да се придружат на бадниковите поворки. Ќе зборуваме и за тоа. Добро, мислев да не е крај не, ги споминавме уметниците и волонтерите. Колку е важна нивната улога во реализација на цел овој проект, да, може да го наречам како проект.
Секоја година Иако не го чувствувате веројатно како проект. Па не како проект, туку како повик. Да. Секој кој што се почувствува повикан, едноставно се вклучува. Да. Сите учесници се, ако ги именуваме нели општествено, се волонтери на некој начин. Јас би сакала да ги наречам како Христова војска. Значи, кога ќе ја видиме таа река од народ која што го најавува Христовото раѓање, децата како символ на ангелите кои што ја благовестат најубавата вест, тоа е многу повеќе од било кој збор, нели, кој што го имаме во нашиот речник. Тоа е едно силно чувство кое што ја прави оваа светлина толку силно да сјае и сите медиуми низ целиот регион и светот да известуваат за Бадниковите поворки. Добивате поддршка, да. Како најголема Бадникова и божикна манифестација во целиот регион. Многу интересно тоа, додека одите по улиците, како ќе ги забележите на балконите повозрастните граѓани, тоа е едно посебно чувство, да, како и за нив веројатно кога гледаат како се продолжува традицијата и кога гледаат дека оние суштински вредности во семејството кои што треба да ги задржиме и општеството на кој што треба да се темели, се пренесуваат генерацијски. Да, забележуваме солзи во очите, солзи радосници и дај Боже да ги има таквите солзи што почесто, затоа што укажуваат дека сме на вистинскиот пат, дека не само останало, туку го живееме тоа што го зборуваме. Мисијата продолжува. Така е. На 6. Како е планот, како сме организирани? Да. Значи, најпрво во сите општини, градоначалниците си ги дочекуваат коледарчињата, како татковци на општината. Таму се даруваат. Сега за Скопје од сите општини, некаде пред 12 часот се собираме пред музеот на град Скопје. Прво имаме екипа која што ја посетува председателката на нашата република, премиерот, имаме кај градоначалникот на град Скопје, оди група коледарчиња, кај архиепископот на Македонската православна црква исто така. И потоа сите сме тука 15 минути до 12, ја поставуваме поворката, ги делиме звездите, магнетчињата за секое семејство и се подготвува таа река низ улицата Македонија да се движи за пејќи вечниот Бог до Божикната пештера која што е поставена на плоштад Македонија, тука и големата бина, каде што беше нели новогодишната прослава. Сега овде ќе се случи една голема божикна авантура со учество на повеќе од 40 луѓе во живо. Актери, музичари, детски хор, Златно Славејче, сето тоа под уметничко раководство на Владо Дојчиновски, познатиот актер, драматург Билјана Крајчевска, значи ќе биде едно музичко сценско доживување кое што онака ќе не остави, кога викаме без див, тоа е некои 40 на минути, еден емоционален ролер костер за нас повозрасните, а за децата толку радост, една навистина божикна авантура која што ќе не поведе низ божикниот настан и чувството кое ќе изговориме сите Христос се роди. Посакувам да помине пред се во добро здравје, посакувам да помине уште подобро од минатата година, за да собере и да ги помести границите секоја година, да ја задржи онаа традиција на масовно собирање со една убава цел, со една позитивна енергија. И она што е најважно, нашата мисија, односно постоење, треба да биде пренесување на традициите, на вредностите, да продолжиме тоа да го правиме. Аманетот да го пренесуваме. Дај Боже, повик за сите, без разлика какви ќе бидат временските услови, во прашање само еден час на вистина. Ќе бидат високи температурите, УХМР информира дека се надпросечни, не онака како што ги најавува, минусни за температури ќе се збогуваме неколку дена, така што се оди во прилог на тоа да го поминеме денот најубаво што може. Па историјата на Бадниковите поворки кажува дека и во денови кога и временските услови на почетокот од денот не биле такви, снег сме победувале, сонце се појавувало среде дожд. И минус се што треба, А токму тоа се Бадниковите поворки, пак ќе кажам, кога ќе споменам, тоа не е веќе само име на здружение, тоа е национално, културно, уметничко, духовно богатство и традиција. Да ја задржиме, да ја негуваме, да ја живееме веќе на 6 јануари. Убавината е 6 јануари, ќе помине со многу активности, за кусо ќе разговарам и со здравичарот и со кумот, најважните луѓе за Бадник и за Божик Кајнев. Тоа си е градска скопска традиција,
Бадникови за нас поворки Скопјани, да. е национално движење, побожно празнување на Христовото раѓање. Убави традиции кои што привлекуваат големо внимание од медиумите, така што Македонија ќе се слушне надалеку на 6 јануари за нашите традиции, за нашите обичаи. Марија, благодарам. Се надам дека како и досега само за убави работи ќе се гледаме во 2026. Дај Боже. Договорени сме. Готово. Така е.